Повелете. Зошто Филип Петровски вечерава во Бисери? Кажав, досието Марта ќе ни биде она што најмногу ќе го третираме во овие 60-тина минути. Јас се надевам дека камерата и нашите гледачи, доколку убаво ни ги видоа сите елементи од сценографијата, можеа да забележат дека на оваа мала масичка има една завидна книга со завидна големина. Тоа е дел од досието за Филип Петровски, кој го водел Државната безбедност на Македонија. Значи, тајните служби, кои што сите знаат дека се формирани да ги штитат интересите на државата од реални опасности, а не од претпоставени опасности и политички неистомисленици. Тоа е и, како што разбрав, само досието за делот од животот на Филип ВМРО, така? ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е Да, тоа досие, а ова другото? Што сега ќе ви го дадам, со 60 страници. Ние вака да го видиме. Тоа е оригиналната папка што ми е дадена во МВР 2000 година, 60 страници, дел од моите активности забележени до најситен детал. Имено, она што го правевме како студенти, протестиравме, правевме некои студентски напори согласно нашите студентски уверувања, политички уверувања, партиски уверувања, а секако во склоп со уставното уредување на нашата држава, таму се третирани како опасност за државата, како македонски екстремизам и преку тие страници може многу лесно да се види, да се дознае како тие служби работеле во интерес на една партија. Тоа е заклучокот после. Да, тоа може да се заклучи, може да се изанализира и може да се свати дека всушност Македонија до 98-ма, сега тоа е спорно, може би и потоа, може би до пред известно време, само себе си декларативно се претставувала пред светот како демократска држава.